Поздрав, друштво. Здраво на сите. Се наоѓаме на Рипс со Виктор и неговиот Nukeproof. Nukeproof Виктор. Mega 290 AL верзија, величина L. Која година? Точегов е купен 2023, 3-4 месеци пред да пропаднат. Колку време го имаш, што имаш направено да го персонализираш, да биде твој? Точакот, кој што кажав, возен е убаво возен 2,5 години и генерално ништо на него не е останато сток, освен некои ситни детали. Прва работа што беше сменета се кочниците. Точакот дојде со DB осмици и за многу кратко време беа сменети со Shimano Saint. После тоа Домеинот? Дисковите. Сменивме дисковите, ставивме Ice-Tech, Shimano Ice-Tech XT. После тоа ја апгреднавме вилјушката, ја направивме fake Zeb, тоа е интерна шега во нашата екипа. Односно, го сменивме дамперот, ставивме Charger 2 Kets и во Air Spring комората ставивме Air Spring Upgrade, односно луфткапе. Понатаму што е сменето, кокпитот е сменет, сменети се хендлбарсот, стаени се Title, должина 790 со Rise 38-ица, со цел да го подигнеме малце стаков на точакот. А исто така заборавив да кажам, доменот е сменет од 170, е направен на 180, од исти причини да се крене стакот. Да биде повише фрирайд. Да биде повише фрирайд, повише даунхил способен. За грипови имаме Dead Grip, нормално мора да се жолти да одговараат со бојата на точакот. За шокот сменет е и ставен е RockShox Vivid Ultimate и оди на 500 pounds пружина. По интернет пишуваше дека точаков не одговара со Air Spring, наводно. Ма еве го возам више пола година, малце е oversprung, али многу солидно се понаша, можеме да кажеме дека многу подобро вози него со Air шокот. Друго што имаме, имаме Saint педали, clipless, пошто сум бот и не знам да возам флет. За шифтери имаме Shimano XT, Deore касета. Тркалата се сток како што дојдоа, уште не се скршени, уште не знам како. А за гуми имаме Continental Grip Total, напред е Super Soft DH casing, позади е Soft DH casing. Дроперот е стандард што дојде на точак. Добро. Најдобра стаза што имаш возено? По тебе омилена? Секаде или наводно? Омилена, твоја. Омилена моја беше Рантанплан на ендуро трка во Кравара. Таа беше многу фина, добра стаза, многу стрмна, многу чанки, многу роки, многу exposed, многу кањони, долини, возење по провали, сериозно добра стаза. Претпоставувам ќе кажеш што е најдоброто место кај што имаш возено. Најдоброто место, да, кај што имам возено е Bike Park Кравара на ендуро трка, а блиску второ место е Bike Park Боровец. Односно, за различни причини се убави. Bike Park Боровец исто феноменално, многу, многу може да се извози во еден викенд. Има многу убави features, нема многу гужва. Во еден ден можеш сигурно 10 пати да пуштиш или дури имаш сила у тебе, генерално. Али у смисла на природни патеки, природа, и цел евент некако, и цела дружба, цел амбиент на маунтен байкинг, Кравара беше подобро. Супер. Фала на што ја прифати поканата да видиш на Нема проблем. Технички. Па се гледаме во следна прилика. Поздрав. Поздрав.